Пописот останува жешка тема меѓу власта и опозицијата. Од СДСМ и денеска категорични дека попис во 2021-та ќе има. ВМРО-ДПМНЕ не отстапува од барањето за терминали за отпечатоци од прст. Од владеачката СДСМ ја обвинија опозицијата за неконструктивност и порачаа дека пописот не смее да се политизира. Со предлог законот за попис имаме за цел оваа статистичка операција сега, но и во иднина, да не се третира повеќе како политичко прашање. Тој погрешен концепт на ВМРО-ДПМНЕ, пописот да биде политичка операција, се потврди како погрешен во 2011 година и затоа пописот пропадна и залудно се потрошија народни пари. Пратениците од ВМРО-ДПМНЕ поднесоа 26 амандмани за законот за попис, кој влезе во собраниска процедура. Со забелешките бараа државата да набави 10.000 терминали за отпечатоци од прст, со кои според нив ќе се добие реална и вистинска слика за бројноста. За опозицијата е спорно и барањето за врзан подпис на директорот и заменикот директор на Државниот завод за статистика. Многу е симптоматичен барањето на врзан подпис на директорот и заменикот директор, затоа што сепак тоа се политички фигури, а едниот е поставен од страна на Социјалдемократскиот сојуз, другиот од ДУИ и не ја гледам потребата за врзан подпис за нешто што би требало да значи оврска на директорот на институцијата и зошто за тоа би требало да даде поддршка и заменикот на истата таа институција. Повеќе време за амандмани и рок за попис на 30 април побараа и од албанските опозициски партии. Од Алијанса и Алтернатива се против Државниот завод за статистика да го спроведува пописот, бидејќи немало албанци. Имаме и наши амандмани, наречито кон рокот на кој треба да се заврши истиот попис, да биде до 30 април, за да не остане некоја единица да биде непопишана согласно веќе предвиденот рок што е во законот. Второ, ние ќе бараме за реализацијата да не ја води Заводот за статистика, оти како коалиција немаме доверба во скоро едно национална институција во која што од 9 раководни места нема ни еден албанец. Ние ќе бараме од страна на владата да биде да има службена државна пописна комисија која ќе го надгледува пописот. Премиерот заевчера изјави дека власта прави напори да ги прифати предлозите од опозицијата, зашто побарале донации од 5 милиони евра за 5000 апарати за отпечатоци од прст. Тоа би значело дека еден апарат чини околу 1000 евра. Законот за попис се очекува на собраниска седница да биде ставен по 18 јануари.